Što stanova Sonije, evo primer, ima голем број на реакцији и поплаки од граѓаните кои патуваат од Куманово за Скопје, велат автопатот, јас не сум го користил многу често, но велат автопатот е никаков. Значи, Куманово кон Скопје е една од трите делници кои што е во проекциите за рехабилитација. Таму е со добар профил, таму е изграден тој автопат и треба да се направи рехабилитација, реконструкција со замена на заштитни огради, поставување на нов слој на асфалт, така што проекциите ги имаме, проектите ги имаме и од Куманово до Скопје, односно од Миладиновци до Скопје, и од Скопје до Петровец и од Петровец до Миладиновци. Тоа е триаголникот кој што се јавува околу аеродромот Скопје. Е во плановите и тоа е многу значајна транспортна рута која што е во плановите и треба да се реализира секако во наредниот период.